Спасија има една од најголемите групи во Македонија патување низ Македонија од туристички аспект, најголема група мислам дека. Да. Така? Да. Па поголеми се само купи продај групите. Колку водопади има во Македонија? Сега бев скоро 5-6, колку? 7? водопади во Македонија? Да. Не, над 1000 мислам може се. Како? Над 1000 водопади мислам дека. Дали туризмот е развиен на вистинско ниво, правилно ниво? Па да развиен не. Па може секој да го види и да го каже зашто имаше многу да се направи за туризмот во Македонија. Има една пештера Убавица или Голубица со две имиња. Таа е блиску до Гостивар и таа е единствена пештера на Балканот што има водопад. Знаеш кој највеќе знаат, значи ти кога отидеш старите жители Преку операција. А имаш и такви, да, има и такви. Да, и тие знаат, например. Така беше тие, село. Едното е што не сум го посетил се јудови ливади. Тоа е ливада со некои цвеќиња, што јадат бубачки. Ти збориш, јас си гуглам, брат. Ти најубаво да ги видиш, што цвеќиња што јадат бубачки? Бубачки. Во Македонија имаме цвеќиња што јадат живо месо. Да. Првата книга што ме купија, воопшто значи првата која продав, на холандјанец беше. Не. Да. Македонска верзија. Македонска верзија на холандјанец. Мислам тука тие се живеат неколку години и вика сакаме книга да ја купиме. Северна Кореја? Имам. Северна Кореја имам. Не бе. И преку каналија наоѓав таа едвај. Што и си ја платив таа. Чекај, нешто шпионски игри. не знам како е ми ја донесо, значи. Добро. Све е пуштено за снимање. Спремен си? Спремен. Супер што се спремам зашто веќе се снима и одиме у етер. Спасе, добре дојде втора емисија на името минатата во првата епизода не го спомнав името на подкастот. Сега ќе го спомнам премиерно со тебе, минатата емисија значи немавме име уште смислено. Ќе се вика подкастот Уште еден подкаст. Значи има премногу подкасти кај нас и решив така малце. Спасе, добре дојде. Добре да најдов, ти благодарам на поканата. Мене ми е чест, уствари, што си тука, затоа што имаме многу теми да начнеме за разговор, многу интересни муавети очекувам и сакам да почнам со едно прашање, што знам, ај за лично нешто, кажи ми, авантурист, туристички водич, што си ти уствари, брат? Најтешкото прашање ми го постави кој за сум? старт? Да. После све ќе да биде полесно. Па кој сум ја? Прво, авантурист, да или не? Да. Добро, Тоа туристички, секако, да. туристички водич? Туристички водич исто така, само моментално не го работам тоа, зашто се занимавам со други работи некои. Така да во иднина ќе си бидам, да. Че, имаш туристички завршено или као? Туризам имам завршено, да, на УТМС тука у Скопје. Така? Иако сакав и подалеку да бегам, ама си останав. За тие што не те знаат, кои си што си, значи Спасија има една од најголемите групи во Македонија патување низ Македонија од туристички аспект, најголема група мислам дека. Да. Така? Да. Па поголеми се само купи продај групите. Така, да. Добро, како успеа да дигнеш една група на толку високо ниво? Значи имаш колку следбеници имаш? 254.000 или 255.000 негде. 255.000. Тие се таложи, значи околу 4 години. Рачуни од 2020. И стана 255.000. Од 2020 имаш групата? Да. Мислам дека е многу постара. Не, толку е. Мислам постара било претходно нешто друго, ама како патување со Македонија почна од 2020. Че тоа беше корона тајм. Корона, да. Баш од тоа си почна и групата си функционира. Луѓето се седеа дома, нема што друго да прават, нели корона. Да. Не излегува надвор. И јас што си имав и претходно некои шетања, некои што си одев по места низ Македонија, си ги објавував и така почна. Од мене ја го скршив мразот и после други луѓе, значи што си беа членови, си покануваа нови и така тргна. И што направи посебно за толку да се крена групава? Па мора да има нешто, сега на пример ја ако направам група за 200.000 ќе треба, не знам што треба да направам. Види, прво треба да составиш тим. Што сам не можеш, тоа е веќе до 255.000 стигнеш, не можеш сам. Мора некој да ти помага, значи у позадина, значи затоа си направи тим прво. После си почнавме со групата да си работиме како што треба, имаше некои giveaway, сега веќе ги нема. Награди имаше, дававме тогаш. Патување многу, споделување, објаснување, така како што има и денес. И така почна група да се развива. Имаше интересни места, имаше кај да ги видат.
Да, Но што нема тоа време немаше многу кај да се види видеа што ќе има на YouTube, на телевизија нешто ќе дадат, немаше толку. Да, баш кога корона сите бевме затворени дома. Ја мислам дека од претходна група ми знаеди секој рече за Како време на патување, да, почна... тоа беше идеално време за такви работи. Плюс беа затворени границиве. Да, и можеш да се шета само кај нас. Само во Македонија можеш. Да, и многу луѓе го искористија тоа. Значи го тоа. погоди тајмингот усвари. Така, да. Да. Од каде идејата, брат? Ја од секој сум бил, значи, за влюбен во туризмот, од секој сум патувал, сум следел такви работи, значи, поврзани со туризмот. И си викам, чекај, зашто да не направиме на Facebook нешто да биде интересно. На Инстаграм имаме и таму, патување с Македонија. На Инстаграм, не знам дали ти имам на Инстаграм. Да, само таму помалку следбеници, има околу 1200-300. Нема многу. Да, ја сум насочен на Facebook. Ја мислам дека во идниот период таму ќе растеш многу поише отколку на Facebook. Па би требало, да. Полека пазарот од Facebook се префрла на Инстаграм. Да. Особено помладиви, нели, така натаму. Добро, кажи ми, други групи слушам дека имаш? Има и други, има и балкански групи, имаме за дојран некои, па повеќе така по туристички групи, што сум ги направил на времето. Чекај, твоја група на мој дојран, не кажеш? Да, мој дојран, да, и таа е водам. Да, па единствена сум, мислам има уште некоја група, ама таа помала. Претпоставам дека си од дојран, значи. Јас сум скопјанец, ама од дојран влечам корени, мајка ми е дојран. Така, добро, да. Да. И затоа и таму и таква група има. Знаеш, кога не сум бил од дојран, не знам, може веројатно последен пат на екскурзија, тоа е пред 20 и нешто години. Тогаш има променето доста. Да, не знам, гледам и слики, гледам и на таа групата ти што постираш, ама не знам, не ме водел патот на таму, не ми текнало да отидам на култура. Може те води ако идеш на Грција, па да застанеш автостоп. Да, единствено така. Па повеќе што посетуваат се така према Србија што доаѓаат. Како доаѓаат? Одат, ќе спијат една вечер во дојран и си продолжуваат по патот. Нека Грци. Или на враќање. Да, има и такви наши. Например, ќе оди, вика ај зошто не преку дојран, убав е патот. Сега не е автопат како Евгелија, убав си е патот, тај ќе продолжиме од дојран. Ќе седнат ќе дадат риба, ќе прочитат низ езерото и ќе си терат по патот. Кажи ми кој ресторан да одам у дојран кој ќе кај да седнеш има убава риба. Да. Имаш у Калдарма, имаш во Фукта. Да направиме сега нека мини реклама за ресторани. Да. Има сегде. Кај да седнеш убава риба има. Дојрански крапи имаш. Обично не сакам многу морска и храна, не сакам многу риби да јадам, ама не знам па некогаш така да сменам, така да следно идење од дојран. Веројатно ќе застанам у Калдарма рече. Па да, таа е на најстарите. Фуктак исто е убава. Сегде било кај да застанеш, значи убава риба има. Кажи ми, со група, пак јас се задржам на група зашто ми е многу интересно и затоа што е една од најголемите групи. Има сега луѓе што пробуваат со некои групи нови, не за туризам, туку општо зборам генерално, и тоа им оди слава. И ние лично на работа имаме неколку групи, а имаме максимум до кај, не знам, 5-6 илјади следбеници. Што мислиш дека е важно? Таргетот да го имаш или го погодиш моментот? Битен е и таргетот, и се е битно, значи и моментот, ама треба и да имаш тим за, например, како мојава група со 255.000. Какав тим имаш ти? Ја имам 9 души со мене. 9 души? Да. Чекай, 9 души работите групата? Да. Тие сме, јас сум админот, другите сме модератори. И заедно сме на тоа, значи се правиме заедно. Некој добро, некој следи, значи нешто да не се прави, да се расправаат. Често порано сега веќе не. Знаат да бугари, значи да навредуваат грци, некои други, значи и мора тие да ги спречи сега, да не се направи лоша хемија у групата. Да. А тие работи претпоставам продолжуваат проблеми во оваа балканска група што е. Тие се префрли у балканската група сега, да. Балканско нешто да отвориш и знаеш како е, мора да има такво нешто. Македонија, зашто Македонија, зашто Македонија, зашто името вака, зашто намо, да. Кај да отворам исто се дешава. Да. Особено на тие што се балкански група и ги има многу последно време. Кажи ми за на пример, гледам дека идеш имаш отидено на милион места претпоставувам во Македонија. На мал милион места гледам. И уште толку имам за да идам. Не. Да. Па ја види се, гледај, сум посетил и не ме верува луѓе да ќе кажам 30-40% од Македонија. И вика ба толку шеташ натаму одиш у Мариево секој викенд негде. Идам секој викенд на различно место, да. Некој место сум го посетил, па нешто друго додавам у таа тура. Например, у Кратово сум бил, не сум бил вулканските бомби да ги видам, не сум бил у Саат кулата. И така места има.
Че сега ми кажеш дека идеш секој викенд негде. Скоро Ајде, секој, сега да. не Сега, сек- ако заврне, не идам нигде дома. Да. Колку време? 4 години? Да, да. Претходно сум одел сега, ама И тоа не претходно сум си го, одел? да, на И си интернет видел не сум го, не сум го покажал, знаеш, не сум постирал такви работи. И се видел само 30% од држава. 30-40% сум видел држава. Па замисли ти колку има уште повеќе. Уште колку места има Значи уште да јас се имам поседат. видено И тоа пази, сум ги посадил. 7%. У Скопје па нема, у Скопје шо И има и у Скопје има. Добро, има многу работи. На кои места би требало, на пример, ми доаѓаат, не знам, од Америка пријатели и кај би можел да ги однесам у Скопје, осем матка да речем. Или водно. Тоа зависи са што сака да видат. Странците на пример сакаат повеќе културни знаменитости да гледаат. Че, Они многу- тука мислиш ти они- на музеи, на Такви работи, музеи, некоја градба, архитектурата многу е цена да ја сакаат. Такви работи, на пример, они не јадат многу по цркви. Мгм. Не идат овие излетнички места не идат, а имаме и околу Скопје има многу излетнички места. кој Катланово. Па Катланово не е баш излетничко, тоа е повеќе заради ова, како се вика, Бања. минералната вода, бањата, да. Да. Дору кој Ама бањата излетиш гледај место се, у ја Скопје? поставив постирав пред некој период од бањата. Ама бањата ја знаат сите таа доле, ама таа горе не ја знаа. Таа античка Таа у бања. пештерата ше? Таа у пештерата. Сум бил таму. Си бил таму? Сум бил таму. А, не Имам си и се бањал? влезен. А си Имам и бањал? влезено, да, ама некако не ми беше чиста водата, не знам зашо. Не, таква е таа, бела е. Таква е. Некако не... Да, и миризлива. Да, ми расипано како на јајце расипани мирише, па јајца, така, тоа е веројатно од сулфурот. Да, од сулфурот е тоа, претпоставам. да. И на други места кај што има таква вода, има таков мирис. Да, има исто и косоврасти исто. Таму, бефи таму, да. Пред Девар онаму. Значи влегов натре и тоа беше есен, зимно време, сега Тогаш не најубаво да за одиш. секото. Да, најубаво. Топла водата, Да. идеално беше, натре топло, вода топла, све окей, ама некако не знам, мислев дека е прљава водата. Баш кога имаше на вратата му на крајот, као дупка, и некоја параноја ме фати, не знам зашто. И излегов многу брзо. Па Догари го така. стана, јас излегов си заминав. Па тако е местото, како тризида е. Да, Ти само едно да, отвор, да, имаш да, од една да. страна отвор, имаш и тоа е. Да. Да, Тоа иначе е- вака интересно си е, да го посетиш, тоа е убаво. Да. Например, тоа странците би го виделе. Би отишле за тоа. Мгм. Да им направиш тура, например, сега со кола или со автобус, нешто, за тоа први се. Странците да ги донесеш тоа, ни на тоа се палат. Архитектура нешто да видат, некоја град баш. Добра архитектура, туку у Скопје Да. па и немаме некоја автентична да кажеш. Девар мало има. Например, сега отидеш некој места, центар има архитектура, други места Да. нема. Па да, добро, баш кај ние вак историски гледано, на пример, кој имало некој, не знам, тие барокни градби, да речеме, во Виена или во еве поблиску Софија, Белград, туку уште имало, сме оделе со, не знам, со кал до колена, така да. Да. И тоа е малце вали историскиот елемент игра голема улога. Добро, значи во секој случај, ако викаш дека сакаат архитектура, веројатно број едно место е затоа и Охрид. Да. Еден Или од може би музеите со најубава Крушево, архитектура. Охрид, Крушево, кај има други места, не знам. Крато имаш, Кратово, да. да, Крушево го спомна, Велес. Има скоро секој град. Берово имаш. Битола, Тетово, да, Битола има, Битола е, да. Битола. Битола е, според мене, на Тетош. Битола и Охрид за архитектура се најдобри. Мгм. Најубава архитектура има тоа на стари, сочувана име. Кажи ми, кој е некој место што ти оставило највеќе впечаток во Македонија? Сега, Второ најтешко прашање. Ама не ми кажи клише одговор Охрид. Туку така некој онака, не најубаво, да речам, туку така некој да ти е при срце, при душа, као да ти е убаво кој ќе отидеш таму. Од град до Волопам, не знам, сеедно. Што би можело Ајде, да биде? можеш еве две да кажеш ако имаш дилема. Може и повеќе да кажам, не само двете. Тоа ми остане убав печаток, сега што го спомнам, во Катланово, бањата. Што такви се таа мислам дека единствена античка бања, значи. Таа користеле, граделе античките македонци што биле на овие простори, па после се користеле као доаѓале римјаните, па осланлиите, па се пак останало наше. И пак пропаѓа. Да. Многу мал се знае за тоа, например. А води патека до неа, патеката е 5 минути. Многу е лесна. Водопади сакам исто многу и пештери. И јас сакам водопади многу. Добро, колку Водопадите. водопади има во Македонија? Сега бев скоро, 5, 6, колку? 7. водопади во Македонија? Да. Не, над 1000 мислам може се. Како? Над 1000 водопади мислам дека. И тоа што чекај. има што ги знаеме и што не ги знаеме. Чекај, како мислиш 1000? И над 1000 водопади. Водопади? Да. Ам чекај, што подразбираш под водопад сега? Не е
За не е вирче што тече на правиме мојот за на едно камче, да, сега. калколишински, смоларски, така, дув. Да, сега се разликуваат, значи по водостојот колку вода има, се знаеш, летно време нема вода водопади. Тие што се некои пресушуваат. Некои има цело време, цела зима на пример има се тече тој. Че сеш ми кажеш дека во Македонија има 1000 водопади, а не знаеме. Околу 1000, се може и повеќе, не сум ги бројал, ама толку се. За археолошки логитети знам колку се точно. Чекај, ќе преминеме на тоа. Сега со водопадовите сум и шокот некаде. Да, имаме, ама ти замисли сега на Беласица колку има. Па таму и што не ги знаеш, на пример. На Беласица? Јас сега и ден денес дознам нови водопади. И што ги нема воопшто. На колку си бил од овие? На малце. Сега периодов ќе зачестам со повеќе. Сега последен пат бев на Дув, тој ме фасцинираше. Ростуш? Да. Јас сум попотекло таму. Многу убав водопад, ме фасцинираше. И патеката е онака убава да се оди, лесна е, не е многу тешка. И влегуваш онака у канјон и мислиш како да си у Америка негде, у Аризона таму. Да. Многу убаво. И баш кога ќе дојдеш под водопад, тој висок е околу 20 на метри, преубав. А кај беше оној на Кожув ли беше тој најголемиот? Имаше еден. Најголемиот тие не. Како не ми текнува сега. Корапски ти е најголем. Во Македонија, а Кожув има, тој може да си го гледа почесто што го објавил, скокот. Или Вера го викаат сега поново. Не знам сега не ми текнува. Тој е убав, така паѓа во едно како природен базен и си продолжува, Серменинска река, тоа е многу убав. Водопад. А кој е најголем рече? Корапски. Корапски. Да. Колку е голем? Па мислам дека околу 100 негде беше. Не ме држи збор за колку метри. Тоа мислам, да. Тоа подалеку се гледа, не сум бил на тој. Идеме на Корапски водопади. Ќе биде и тоа, зашто не? Па да, зашто да. Добро. А кажи, шо те прекинав преска нешто кога што сакав уште да докажам местата некој. Да. Некои интересни. Пете водопади ги спомнав, пештери, чекај, пештери има посетено, кои пештери ми беа? Темната пештера, се слушнал за не? Не. Мрежичко е таа, облизина на селото Мрежичко, Кавадарци. Кај Мрежичко, Кавадарци. Кавадарци, едно 5-60 км. Не сум слушал и не сум бил. Да. Специјално одев само за таа пештера. Иначе бев прво конопиште, имаше тие некои цуцки како камени кукли. Прво тие да ги видам, викам еве пештерата блиску, викам ќе отидам до неа. Таа е убава пештера, сега скоро е направена пред 2-3 години патеката, мислам патека, покрај Карпи, ама со ограда све е направено. Нема многу пешачиња и убав печаток ми остави таа, интересна е. Само едниот дел е осветлен, другиот не е, затоа се вика темна пештера, а другиот дел не е осветлен затоа што има нели лијаци. Таму живее колонија на лијаци, сега ако осветлиш тоа ги избркаш. Да, ги избркаш, тоа има живеалиште, сега не смееш така да правиш. Темно е сварно, ќе влезеш само првиот дел се пали струја, првиот дел се гледа. Че има струја поврзана во пештера? Да, струја и си пали сега сам кој ќе дојде. Тоа е веќе туристичка атракција, да. Добро, за пештери знам дека имаме многу, значи во држава. Ама со ова водопадиве баш ме изненади, сега ќе фатам да ги бројам. Ќе барам водопади, не знам. На секоја планина типа. Па добро, се види, имаме многу реки. Така мора да има по планиниве, мора да има. По планините, било која планина да отидеш ќе видиш извор. Да. Било која планина видиш. Ние сме седма најпланинска земја во свет. Да. Така. Како беа, не знам. Поред, ама да, знам дека сме топ 10. Пета мислам дека на Балканот, други Бутан мислам дека прв. Бутан беше или? Бутан, да, таму кај под Кина негде така беше државата. Да, таа е. Ама таа колку е државата помали од Црна Гора. Кажи за вакво нешто, како ти поминува еден ден, еден викенд? Што е сега ти ми кажеш дека речи си секој викенд си негде. Па скоро, да, секој убаво времето, скоро секој викенд. Си замислуваме дека доаѓа сабота, сакам да се одморам од напорна работна недела. Да. Така, за тебе одмор е овој? Па, нешто ги правам плановите ја. Некад 5 до 12, некад ги правам пример една недела порано, некад 2 недели порано. Пример сега 5 до 12, некад ќе ми испане и ќе испане пример ќе одам у Кратова, сега бев у Кратова неделата. И пак убаво си поминам, ако одам по 200 пати да отидам, пак убаво, пак има нешто ново да видам. Па затоа се викаш патување низ Македонија. Било кој град да отидеш, значи пак има нешто што не си видел. Да, а види, ние во Скопје сме па не сме виделе све од Скопје, не па по други градови. Ја 50% дали видам на Скопје. Цел живот сум тука. Тоа што ти исполнува толку, мислам, ова шетањаво? Љубов на туризмот. Од секој сум сакал туризм. Уште од мали години, уште од географија кога се сретна со предметот, која беше тоа? Четврта, прва, втора. Географија
веројатно почува пето четврто, одделение. пето Така излезе, беше, пето, така да. беше, да, се девет Да, летка има. сега е друго, сега друг друг ше, се, да. може и у второ. Е, го уште учиш. од тогаш. Ја у средно највеќе учев географија и историја. Значи друго ништо не ме интересираше. Ама географија и историја цело време седев на прва клупа, те текнува. На другия, на другия Комбинација може да се направи со последна. археолошки локалитети, Да, тие туризам две методи. прва клупа. Ги знам, например, држави, главни градови, реки, планини, нешто тие работи. Све ми е брза географија и требаше да играме брза географија. Бе. Зашо? Ај, усвари, дали според тебе Македонија има добар туризам? Не дали е туристичка земја или добри локалитети и така натаму, туку дали туризмот е развиен на вистинско ниво, правилно ниво? Па да развиен не. Тоа може секој да го види и да го каже, зашто имаше многу да се направи за туризмот во Македонија. Гледам нешто се прави, ајде некој водопад ке строат, некоја патека, пештера сега што ти ја кажав патеката, ама не е тоа се. Ние сме моментално бевме предпоследни во развиеност на туризмот на Балканот. Сега сме последни позади Босна. Не. Босна не пристигна. Че како ова кој го мери ова, кој го Тоа гледај, знаеш како се прави? Тоа ти се прави по посети. Босна веќе 2 години е пред нас, 2-3 години. Што кај нив ептен се разви туризмот. Шо има толку Босна? Има, пирамидите оние што ги зборат. Имаат Пирамиди, има многу. Мостот во 500 Мостар, 500 метри излез на море. да. Толку. Има тако, ние можеме и пред сите да бидеме. Тоест пред сите, баш не, ама можеме да бидеме Добро, во... пред сите не можеме. Грција е светлосни години пред нас, брат. Да, да, Е едно од да. најатрактивните дестинации на светско ниво. Да. Али Друго што ни фали, може... што може да направиме? И имаме туристички агенции еден куп. Мада добро, тие работат поише за странство од Да, колку странство Македонија. за Нема, Македонија. туристички агенции не ти нудат, на пример, тури во Македонија, има неколку, ама прсти се бројат. Треба Шо прво е? они да почнат да прават тури низ Македонија. Сега друг проблем е, патишта нема како што треба. До некои места, на пример, сега Гари, Лазарополе, има тие што се атрактивните села, нели? инфраструктура. Да. Љубојно, Брајчино, на пример. Значи ти Те правиш ово само имаш, за ако за поише за селски туризам или општо? не, општо, на пример и до водопади нема, на пример. Нема и до градовите некој инфраструктура. Треба, на Пример, пример, види, Босна нема патишта, ме гледаш успеа. Или има, не знам, не сум бил у Босна никош. единствена држава што не сум ја посетил на Балкан, ми е таа Босна и многу сакам да ја посетам. Тебе. Да. А да, Има знам. што да се види, има, многу Знам, работа има. истражував за тебе и знам дека не си бил до Босна, Не бе, в Босна само таму. затоа не сум што бил. немаш банкнота од Босна. Веќе имам, ја најдов. Ја најде? Ја најдов, да. Чекај за Едвај, банкнотите едвај. после. Кажи ми 10 места во Македонија кои што ги препорачал на некој туриста од странство, од каде било. Топ 10 локации кои што мора да ги посети секој странец кој што доаѓа во Македонија. Прво би го кажал, има една работилница во Охрид што прави хартија. Што се Добро. на начинот што се правил пред едно 300, 400, 500 години. Со ние конците. Не, од дрво се прави. Од дап, од што имаше друго дрво исто. Неколку вида на дрва. Тоа почна да се прави во Светинаум. Имало таму првична работилница и таму може да се види како се прави хартија од дрво. Добро. На лице место ти покажуваат што како се прави, како се правило старо време. Да, пред Middle Age, што се вика. така да. Добро, еден. Еден тоа, Два. двојка, што би кажал, пештерава е, спомнав, ќе дадувам и таа во листата, таа темната пештера. Темната пештера. Чекај, мора да се места што ги сум ги посетил? Или може комбинација? Не, комбинација нека биде, не знам. Нека комбинација. се едно, да. Има една пештера Убавица или Голубица со две имиња. Таа е блиску до Гостивар и таа е единствена пештера на Балканот што има водопад. Во неа внатре. Се оди километар, мора опрема да се има. Таа веќе треба 2 години да ја посетам, никога да ја посетам да се договориме со друштво. Таа е интересна, мора со водиш да биде. Со водиш со спелеолошки клуб. Што немаш да треба влезеш, вода има, некој место треба да лазиш, одиш по вода. Мал се сложена работа. Да, ама многу интересно. Тако нешто, на пример, да донесеш некој странец, тако не видел. Ја не би влезел таму. Да. Ма интересно. Клаустрофобичен. Не, вако си клаустрофобичен, не е за тебе. Да, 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 да. Да. Од целава имаме интересни.
Кој би го препорачал? Сега не знаеш кој да препорача селото, убави што имаме. Па имаме да. Љубојно би го препорачал. Има убава архитектура. Дубој, Таму е- не сум бил до таму. Второто училиште на кое се учело на македонски јазик, моментално е у рушевини. Некоја иницијатива имаше да се прави, ама ете, уште се прави. Знаеш кај нас како се работите. Архитектура има. Убаво е селото, така. Црквичка има една. Чој живо е селото? Да, има живеат. Има и се прават и селенички, што тие места таму околу Преспа, таму се све и селенички села, значи што живеат, луѓе во странство, па доаѓаат на лето и се прават многу настани. Така, например, јули, август имаат селенички средби. Брајчино, Љубојно. Да, бе, Преспа, околу Преспа. Да, да. Тоа е интересно да се види, вака се прошетат низ селото, да се види таа има уште и сочувана архитектура. Има например и селеници што доаѓаат од Америка, што се инвестираат у селото и се ја прави, значи како што била куќата без 100 години се ја реставрира на биде истата архитектура. И тоа е интересна сега да ја видиш. Преубаво. Добро, пето. Имаш уште 5, уште 6 усмери. Уште 6 минути. Да. Уште 6, што да кажеме се, многу места се. Без гуглање, брат. Тоа е само Да, тука што ти е. да. Не, Без сигурно гуглање. ќутнеш некој што ќе ти текне после кога ќе завршиме. Тоа 100% Тоа веќе така. 100%, да. Што ја на пример се баш ме интересира, ќе изгуглам топ 10 дестинации во Македонија туристички, што ќе ми дадат. Да може и моја листа, знаеш, што јас сум пишал некаде. На англиски да пишем или на македонски? Не пиши на македонски, може на да има нешто. македонски? Да. Топ Пиши. 10 туристички дестинации во Македонија. Матка. Матка, да, тоа е број 1. Ама вие се сите овие што ги да, знаеме, што ги сите знаеме. усвои. Да. Да, матка ќе ти излезе Второ ми излезе Канео. Канео, а тие се места Плавошник. Јанче, о интересно. Јанче убаво, секако го поминувам и никако да Јанче е село без гробишта го вика, знаеш. не сум бил у тоа. Сега требаше да одам кога бев последен пат и не отидов, не го посетив, да ти кажам. Галичник, Галичник веќе Да, едно од да. најпознатите села, да. Кокино го има исто. Не сум бил у Кокино. Друго ќе ти кажам, Цоцев камен. Е убаво многу. Кај, што е тоа? Тоа е Каде е? у атарот на село Шопско Рударе, Кратовско село е тоа. Добро. Тоа може да се оди преку селото Војник, кој си иде значи на кај Кратово, на кај Куманово, кој се помина Куманово, Кратово. Брат, Тоа ти ги е, знаеш како си. ти кажам, тоа е како нешто како слично на Кокино, така Карпа е. Да. Мгм. И таму се уминатото, значи во антиката ти кажам, ама пред многу Да, години, брат. имало ритуали, обреди и такви работи. Брат, ти ги знаеш сите села од држава. Тоа е интересно да се види. Сите села не ги знам. Има уште многу да се знаат. Од 3500 села, Да. 10% 20 само знам. Други Значи, има сега уште се, многу да се чета, други така се овде Пилистар, Лазарополе, Смоларе, Лесново не сум бил исто. И кажи го Вевшани. Са, ме подсети, Лесново има воденичарски пештери, тие се интересни убави за посета, и има таму една пештерска црква на Света Богородица, мислам дека е посветена. Таа се Добро. влегува само со лазење. Каде се влегува со лазење? Во склопот на тие воденичарски пештери. Тоа е пред Лесново 1 километар 2. Мгм. Има пештери, значи се паркираш на самиот пат и од десна страна по скалечки доле се симнуваш, па се качуваш и одиш во пештерите. Тие се направени уште од минатото, луѓето кои работеле во тој регион и им требало камен. Тој камен го копале од, како да го наречам, Карпа, да. Нека Карпа таму што. Да, и го продавале, го носеле за Солун и од Солун одел за Цариград, за на друг континент, за Америка. Брат, ти си тие се направени- енциклопедија, бе. Тоа се направени сега пештери, сега тие пештери се туристичка атракција, интересна е таа. Од кај ги знаеш овие приказни, кажи ми? Тоа е многу копање информации, така да... Ама добро, мислам, ги читаш на интернет или? Не се сетите од интернет. Не е све од интернет. Епа. Не, па има, некад ќе најдеш од Или од луѓе во муабет, кои од луѓе, да. Ве, на пример, Кога скоро секој град има одиш таму познат, нешто. да. И у муабет ќе се најдам, ќе му речам ја ќе посетам ова, тоа и ќе ти рече па чекај и ова е интересно. Некад така се, некад Значи моабитиве се дефинитивно Све автентични различно од информациите. местата, да. да. Знаеш кој највеќе знаат, значи ти ќе отидеш старите жители. Преку например. операција. А имаш и такви, да, има и такви. Има, да, знам, и тие знам, знаат, например. знам, Така беше тие, село, како беше во градократо Шлегово.
На пример пред кооперација, ја така пред кај ќе одам и мора со некој муабет да си направам. Да. Таков сум си ја, значи таков човек сум. Пред кооперација седнале пиво, викам здраво, дечки, што има, како има, што има да се посети нешто од тоа што не сум го посетил. Ке сретнам по пат, здраво, шедајки значи не со кола. Ке сретнам по пат, здраво. Бев од црквата, сега бев во пештерата, викам да нема нешто друго да се посети. Иди таму. Да, и ќе ти кажа, па тој што живее тоа не ќе знае. Имам и јас така кој имам шетано низ Македонија, кој ќе седнам, значи нешто онака не можам да се снајдам, добро се. Ма така е најово да си правиш. Google е лесно, меѓутоа ќе влезеш во продавница, ќе прашаш, ќе направиш муавет и текно. Нема све на Google баш. Па нема. Зашто нема све на Google? Зашто усвари Македонија нема, имаме ли туристичка мапа? Као мислам, не знаеш кој стил карта на Македонија? Со знаменитостите. Со знаменитости, културни наследства, природни убавини, туристичка мапа. Не сум сретнал. Може и да имам, а не сум сретнал лес. Еве ти идеја. Да. Може за видење, сум размислил на многу теми. Кои и оваа. Видов дека имам. Ја фиокот ако ми отвориш, поќе од колата ми вреди. Размислуваш и за дали не да дизајнер. Најдов има дизајнери. Само ја имам многу планови за картите, карти, да, сакав и тоа карти да направам. Има многу работи што сакам да ги направам така да. Чим си нашол дизајнер, не правиме муабет веќе. Јас сум дизајнер, брат. Да. Ќе кажеш ќе направиме. Да. Па си требало да кажеш порано. Здравје, следен пат. Еве сега пази, глеса. Во Драчево, кој ќе од луѓе и се, што те асоцира Драчево на пример? Драчево. Прва асоциација, што ти е Драчево? Ама немаш мене, ја. Не, но не сум вистинскиот човек што не зеленчук, зашто ти асоцира? Кромит. Така? И друго знаеш нешто за Драчево? Не. А знаеш ли колку има за Знам, Драчево? мама, јас учев таму што го направија, така? Учев таму средно. Така, па добро, значи не имаш основа. Основа имаш, да. Друг некој што не е одел таму на пример као јас што сум одел, само Кромит, брат. Да. Као више на Кромит вадам, садам пари вадам, Драчево. Кромит садам пари вадам, да. И на друго не ги асоцира, Драчево нешто колку има се посети. Милион места на пример. Еве сега Драчевска пештера се слушнал ли? Брат, не. Тоа ти е на пештера во близина на Драчево. И таа пештера на мапа одиш, нема нигде таму она. Во близина ти кажа, значи не така се вика, таа е после селото Вртекица. Ама дека е у близина на Скопска населба Драчево и таа се вика Драчевска пештера. Вртекица каде, накај Пеленица, накај Пенелица кој иде. Да, по патот само прво продолжуваш и те води до пештерата. Околу 20 минути 30, да. Пештера е глеса. Ја има на Момче, тоа е значи пак далеко, не е баш Драчево, туку од Драчево до таму имаш колку, не знам. Пола сат. Помалце. 20 минути. И пештерата глеса, не можеш ти да најдеш на Google има. И сега ти кога ќе стиснеш, нели пешки треба да дојдеш и сега ти ќе ти изгуби пешки ако одиш. Значи мора пак некој да прашаш. Како се каже пештерата? Драчевска пештера. Е укусно интернет. Морам да видам. И Драчевска пештера. Леле, да. Знаеш како доѓе како ливада. И сега ти не знаеш каде да тргнеш до пештерата. Оно ќе ти ја покаже мапа и сега ти не знаеш дали надоле, нагоре, право треба да одиш. Да, и сега тука ќе се изгубиш. На планина Китка ево. Така, да. Нападените на планината Китка. Да. Да. Среќа јак тоа што бев, имаше Вика, пази, должина 130 метри. Да, толку е негде 100 метри, од кои првите 20 се лесно пристапни, а до другите треба да се клекнеш, значи доле да лазиш и да отидеш до тие 60-70 метри. Ти ги помина тие? Не ги поминав, тоа беше калливо, доле не може како. Добро, ја би поминал. Немав ни опрема, тоа треба и... Овие 130 метри должина би поминал 3 метри сигурно. Не е толку тешка. Не е тешко. Не може му затворено овака да се да. Само да, сега имаш клаустрофобија доле, да. Да. Може паника да те фати по после да те вадиме како ти у Тајланд. Да. Значи ја у лиф кога ќе заглавам, ме фаќа паника, мислам дека снимам воздух, и имам 2-3 пати заглавено. Стекна. Па значи не си по пештери. Не бе, како пештери никако, да. Обично така се пештери. Метро влагам да гледам надвор, мене тоа ми е важно. Додека гледам вака отворено, окей. Ако ми се затвори великот. Става таа листата ја заборавивме. Кој место се? Седмо? Седмо, да. Пештера Лилица и Тресонечки водопад. Тој ми беше у план сега да го посетам. Тресонче? Тресонче, да. Од Тресонче селото се оди. Да, Мијачко село е тоа. Да. Од тоа се оди околу саат и пол до пештерата и до водопадот.
Јас ја планирав да одам периодов, ама многу има Тресоче, Волопат. Зголемene- Ој, бе. да, има река, Треснонечка река. И сега зголемен водопадот и лоше периодот да се оди. Така да тоа ќе оставам за септември. Па не е малце боле кој е зголем, кој е поголем. Не можеш да поминеш. Многу е нивото на реката е зголемено. Мгм. Има места, значи кај ти треба, можеш и сега, ама ти треба опрема, значи спремен да бидеш, значи треба ептен да си погоден. Так. И пештерата е малце потешко, што се поминува преку реката, заблежува пештерата. Може да дам И по пат може некој мечка да те најде. Може да дојдам со Да. тебе, ја ќе застанам ке водопадов, ти продужи на ке пештерата. Ти може под мечки да не браниш. Сега баш имало мечки, викам, сега Па да бе, нели Ако не таму имаше средне. проблеми, има цела зима со мечки. со уште чуда, има со- таму, уште мечки има. Осма? Имаш Осно, две. уште колку имам? Не, уште Осмо. 3. Осмо, девето, десето. 8, 9, 10. Дувало може да го посета. Тоа е поствулканска појава од тоа се наоѓа Косел селото. Добро. Во Македонија немаме вулкан, брат. Немаме вулкан, ама оти као поствулканска појава и тоа се на пример дупки во земјата испуштаат сулфур и тоа целото село мириса таму на сулфур. Тоа не е штетно да се дише. Ама Да, цело интересно време се види мири- од ама дупката. цело време смрди на расипани јајца. Смириса, да. И на пример кога е поладно се гледа како испарува од земјата воздух, значи од сулфурот. Мгм. Тоа е интересно се види, така е, мислам дека само таму имаме и дали Кратовско имаше, мислам дека така нешто. Тоа е интересно да се посети. Девето. Девето шо би ставиле сега? Од целата не набројам, што милион ги има. Ке отидам до Помош од публика? помош од публика. Берово има едно место, ете, гледај се, не Берово, Пекчево ќе ти го спомнам. Има едно место што сакам да го посетам, не сум го посетил и уште едно ќе ти го кажам. Едното е што не сум го посетил се Јудови ливади. Тоа е ливада со некои цвеќиња што јадат бувачки. Ти збориш, јас си гуглам, брат. Ти најубаво да ги видиш, Што вака не цветиња што јадат бубачки? бувачки што. Во јадат. Македонија имаме цветиња што јадат живо Да. месо. Да. Како? Ливацки? Јудови ливади. Јурови, Јудови. јудови. Да. И тоа се наоѓа близина на Пекчево, едно 4 км од центарата. Одма ми ги дај овие кактуси нешто? Така нешто со боцки е така? Така ти излезе? Да. Па тоа е тоа. И тоа е единствено место така во Ја не знам Македонија. дека ја мислев дека овие ги има само во Амазон. Не, има и ке нас такви. И например, буквално се храни со муви, со комарци, бубачка некоја, што ќе му слета значи од озгоре ќе изеде. Има така. Луѓето се безбедни, препоставам. Без луѓето безбедно нема кај. Може се го галиш. Да, само не можеш да гледаш. Кога добереш. Друго може се да му преш. Море чајма да правам од нив. Да. И јако. И десето? Десето. Најтешкото е десетото, ајде, можеш. Че само од кој регион се? Што кажавме за Кратовско, кажавме Сега за кажа од Девар, Мијашко, вамо до... Не кажа се, чекај сега. Во Кичевско село има извор со солена вода. Тоа се два или три, мислам дека извори Добро. со солена вода во Македонија. Значи извира вода од земја, ама со солена вода. А другиот кај беше? Тука негде беше Скопје. Македонски Брод е единиот е, А, Македонски брод. близина на Македонски Брод, а другиот е Кичевско. Добро. Солена вода. Солена вода излегува и тоа направено како за мезерце, како бара, како природен базен. Као Од него море. излегува вода и се тера водата на кај. Сори, таму може да имаме море. Да, мини море ти е тоа, значи. Ако бе сум бил на море. Да, видите го, кажеш кај бев на Македонија на море. Па така е. Каде го Кичево. Пополжани иначе е селото. Може да си слушнал, да. Пополжани. Не. Кичевско село е близко е до Кичево. Видиш, Тоа село е знаеш каде е? ме нервираш. Сигурно се вака. поминал. Ја мислев дека знам географија, ама вака кога те слушам, брат, не знам. Ништо, ајде ќе се поправиш. Не знам ќе се географија. поправиш. Значи, веројатно сум поминал таму. Си го помнил, си го разминал, ама не си влегол, Да. си мислел нема ништо у селото. Па, Сигурно, да. Во Обично, секој село има нешто интересно, значи во обично секој град знаеш, имаш. кога поминуваш покрај некој село, ќе го прочиташ кој е, што ами тука ти влага, тука ти излага и Да, и веројатно ти ги мислиш дека памтиш тие ништо работи. интересно. А интересно вака се види кој појава, што тоа е ретка појава. Значи на две места ги има тоа во Македонија. За ти не си видел со солена вода. Сега да има, знаеш, со Да бе минерална, со има минерална- газирана. Да, газирана има исто неколку места. Што знам.
Смрдлива вода имаш. Што вика таа у Кожев. Да. Да. Смрдлива вода и се вика и местото. И местото, да, Тоа е знам. место, знаеш, викенд имам. населба. Не е ни село, тоа е викенд населба. Има една црквичка, викенд населби се, што доаѓаат луѓе од Гевгелија, од Валантово, од Скопје некој има, значи. И така се вика и населбата. Има излетничко место и вода што тече, по тоа е познато. И до него исто има така на пекара фурна. И прават леп со таа вода. Смрдлива Со вода. смрдливата вода, да. И лебов мириса. Левот не мириса. Ако ти мириса лево, нема да го јадеш. Да. Тоа сигурно. Ги кажа топ 10, значи. Не пропуштивме некоја, не. Сигурно имаш пропуштено, ама се Сигурно кладам дека е, ќе да, ги текне да, на да, крај, да. после Па емисија. тоа секаде така. Да. Секаде така. И кога треба да го кажеш, не го кажеш и после ќе ти текне. Еле, не го кажав ова. Прво место кое што не си бил, а за кое што знаеш Сакам дека да одам. мора да одиш или сакаш да одиш. Во Македонија правиме мора. Пештерата, сакам таа убавица да одам. Пештерата. Таа што ти кажам Значи, вака. со водопад во неа. Значи вака, сега што до сега вака што разбрав од Мавојдов, сакаш пештери, Пештери, Сакаш водопари, села, мр се сакам. Усвари повеќе сакаш како да кажам, натурал, нешто. Природа. природно убавено, Природата ја колку- сакам повеќе, да, Така. да. Кажи ми дали си бил, сега ќе да прашам за едно место, јас сум пола од Ростуше, пола од Буринес, тоа е село брат на Караорма планина помеѓу Дебар и Струга. И сега таму што имаш? Малесија. Си бил негде по Малесија? Си слушнал за Малесија? Не сум бил на тој крај многу, не. Не. Требаше да одам се преходниот пат, ама Значи имаш, пази, многу ми се собра. Имаш Селци, посетување. Буринес, Логов, поише Да. места се натаму. Меѓу кои? Например, во Селци е роден Војнан Чернодримски. Текна. Да. Македонска крвава свадба. И уште повеќе има што да се види како има пештери, има реки, има недопрена природа, чаеви, чуда, све и свашта. Таму беше Глобочица резервото, така? Да, ова е пред Глобочица, ова е кај што завршува Дебар, Дебарско езеро, кај електраната, видиш нагоре по Требаше да одам сега скоро, ама не отидов. Од причина што многу места ми се собра за посетување и немаше време за тоа и плюс планирав до едно до Глобочица селото си слушнал сигурно, да, знаеш. таму си Тоа- иде со Чамче. Со Чамчи не Чамче, најдов. И затоа не отидов. Сакав и таму да одам. Е, па брат, има место Да. кај што јас сум бил, ти не си бил. Па е, така. Може да Е, идеме знам заедно се. таму некојаш. Да. Да. Тој е убав, многу убав крај тој. Многу убав крај. Значи као ќе вадиш од Мавро, надоле Да, покрај Радика да, едно друго, па и после Дебарета натаму под Дебарско, Глобочица тие места, тоа ти е брат. Глобочица е едно Страшно убава природа. едно најнепознатите езера. Во Не Македонија. го знаат многу, да. Например, нема Таа е некој од многу убаво, човече. Многу убаво е. Да, Природата да, е да. страшно, таму и уживанција да возиш. Да. Ама Баш ете као не сум бил од, следен од, пат. од планината онака и водата ти изгледа зелена дека онака текна, као многу јако. Тоа по шумено мислам дека беше целото и таков Да. ефект му дава затоа. Да. Ќе идеме, мора да идеме таму. Да, обовезно. Дефинитивно. И сега, значи, од тоа твое хоби, патување низ Македонија, настана групата и next step ти беше книгата. Книга, да. Да, дечки, Спасе е писател. Кажи ми нешто за книга, као доби идеја книга да пишуваш. брат? Па по толку многу Искрен ќе постои, бидам. по толку многу шетање. Извини, искрен ќе бидам, ја неа прочитана, меѓутоа ќе си ветам дека следна книга што ќе ја читаме таа. Требаше и да Че и донесам, ама книгата- отидов и и да се книгата продадат сега- денес. Патување низ Македонија, така? Потоа с Македонија исто како група да се вика, Да. да. И англиска верзија имам, Traveling Around Macedonia. Јас? Да. Па како дојде идејата за книгата? Дојде од патувањата. По толку многу патувања, шетања низ Македонија, си реков зошто да не направам некоја книга, например. Така, утре Facebook може да го снема. Постовите може да ги нема утре. Така, Да. социјални мрежи може да ќе падне Facebook, кај знаеме што ќе биде. И зошто вака книга да се имаш. Информации има богати, фотографии кај што сум бил сите места, што сум ги посетил, сум ги ставил книгата у висока резолуција. Информации може многу да најдат, така да има многу да се Какви посети. информации? Еве, например, Има, си например, пишуваш за некоја- сега карикирам место, например, Сааткула. Мгм. Сааткулата у Скопје, например, има информации. Колку е висока, кога се изградила, како изгледа, нели? Тоест има слика.
такви некои Како да се информации. стигне до тамо и тамо тоа место. Како, да, има на некои места, немам сите стајано како да се стигне, на некои места има како стаја. Дорели, Да. ја опишуваш причата на Сега местото. соборен хран сите знаат, така на пример ако стан соборен хран, сите знаат Да. како да се стигне. Ама не знаат некои информации што се битни за објектот. Мгм. Ги нема. И како иде со книга? Имаше побарувачка за македонска, па отиде и направи и англиска. Још има и бара и англиска верзија, има многу наши што живеат у странство, па има туристи што доаѓаат тука. Интересен факт е што првата книга што ми ја купија, воопшто значи првата која ја продав, на холандјанец беше. Не, Да. македонска верзија. Македонска верзија на холандјанец. Мислам тука тие се живеат неколку години и вика сакаме книга да ја купиме. Ем ќе учиме македонски, ем ќе учиме за туризмот на Македонија. И така се купија книга. Да. Чекај, како ја каде може да ја најдат на пример еве сега дечки што гледаат? Кај Па може да ја моментално само преку мене иде. најдат? Значи треба да те најдеме Мој мене ме тебе, контактира, да, и да ти сконтактираме. да ме контактираат и се нарачаат така моментално. Ја нема сега се уште по книжарници. Добро, колку места имаш опишано книгата? Па околу 56 места се, околу 206 страни има 7. 206 206 страни има, а 56 места има у Па книгата. добро, тоа се значи, ама добро има и слики, нели едно и друго. Има Да, многу да, слики. да, Да, на секоја страна има значи по една или две слики, значи. Значи мора сега ти да го видиш местото како само да прочиташ за него, не знаеш како изгледа. Треба со нешто да те привлече, нели? Да. Па ќе видиш значи слика како интересно местото, ќе сакаш да одиш. Следна книга? Кога? Па еве планирам сега, дури пишувам книга нова, само не ја откривам, ќе дојде времето за тоа. Ајде, бе ексклузивно нешто. Да. Некоја уште сум на пола. Да? Да. Мислам, овој стил, туризам, Туризам ќе биде, ама нема да биде у стилот на оваа книга со многу места на Македонија, ќе биде насочена на едно место. да Не, на едно место. Мислам на едно место, на За да, Да. еден таргет имаш. Е, како, така, да. И таа ќе биде интересна, па да наскоро можете да излезе. И сега, гуглајќи за тебе вака кога барав информации шо како едно друго трето, ми излезе еден прилог на една телевизија дека собираш, дека си колекционер на банкноти од цел На свет. се уште важечки банкноти. Како? На се уште важечки банкноти, да. Добро. Што е прича Се околу бунат тоа? луѓе, има стари банкноти, има и нови банкноти. Добро да има Новите се сега- тие што ги користат, нели, Да. се уште, да. И што е причава? Мислам од кај Па причава е, пак туризмот ме натера на тоа. како е туризмот? Туризмот од патување многу, значи ми даде нешто онако жела, мотив, викам ајде си ги собирам држави од банкноти од држави у светот. Се дека Добро. што се користат, значи колку има сега 100, Околу 200 држави има сигурно, 200. ама нема сите 200 Да, добра, по банкноти. Европа. Да, колку да, има Европа, евро. знаеш колку Европа има? Да, да. со евро. Значи стои колку 180 некако. Така не, 190 мислам дека беа. Да. И си ги собирам од различни краишта, од различни држави од светот. Си земам специјален албум за тоа, што овде нема да најдеш Како на Балканот. Албум за банкноти. Албум за банкноти специјално треба тако. За монети има, кај сакаш ќе најдеш. Мгм. Ама за банкноти специјално од Америка го порачав албумот. Мамре. Што овде нема, на Алиекспрес исто нема. На Алиекспрес има до оние паричките кои собираш. А за банкноти нема. И специјален си нарачав таков $30-40 и у него си ги собирам. Но што мора сега, не може ти да ги чуваш нели у папка во тако што мора банкнотата за биде посочувана, мора си ги ставаш у албум. Тоа ти е да ги зачуваш банкнотите, да ти останат значи у добра Да, бе, добра состојба, да. у добра да. форма. Е, така, да. Добро, колку И има сега собрано? добро ми иде. Почнав 2020. 4 И години. исто, значи, Исто паралелно со групата, со да. групава. И колку имаш? Собрав уште 25 ми фалат. Уште 25. 25 држави од цел свет. Не Европа спорим. цела ги собрав. Останува Океанија и Австралија. Нели како еден континент се рачуна Австралија Да, со Океанија. да. Австралија имам. Немаш Тие се ги веројатно менуваат, од Фиджи, нели? од Миджи, од некој Е, тоа. тие ги немам. Фиджи, околу островите што се. Кајмански острови таму. Да, Јужна Америка нешто ми фали. Предпоставам дека немаш и Средна Америка, Сенки Средна Америка многу ми фалат, да. Африка и Азија. Северна нешто Кореја? имам. Северна Кореја имам. Не бе. Да, и секој ќе ме праша вака, значи, дали имаш од Северна Кореја? Имам, ќе му речам.
Како имаш вика, па така Каде да. од Северна Кореја банкнота имаш? Да. И преку каналија наоѓав таа 2. Што И си ја збориш? платив таа. Чекај, нешто шпионски игри. Не знам како е, ми ја донесува, значи Ја плати. ја платив, да, морав. Како би ја плати? На човекот што ти ја даде. Да, од Русија еден човек. Нормално тука? Русија од Кореја, Северна Кореја. Па кој? тука се една од Кина друга си држава. Рус, да. Кина и Русија некој. До таму ќе ти донесе, не може некој од Ја. едва ја најдов, дојде човеков да ми понуди други банкноти, ги земав тие. Добро. Некој од Камбоџа, од Зимбабве, такви некој ми донеси, му викам од каде си? Од Русија. Викам, а граничите со Северна Кореја, дали може да се најде таква? Викам, многу е тешко, ама ќе ја пробам, викам преку каналија најдам. И човекот за 2 недели ми се јавува на WhatsApp, ми вика, банкнотата ти најдов, вика, еве ти неколку имаш, која сакаш избери си. Супер, викам, дај, колку се, толку си ќе ги купам. Так, пари на рака. Чао, пријатно, јас среќен. Ќе ги провери, викам, чекај, викам сега, банкнота од Северна Кореја не може да се изнесува. Знаеш, Па таму да, забранено, знам таму дека не телефонот ти можеш го да- гледат, кога ќе излеваш и кога ги влеваш од држава, ти го гледа телефонот во Северна Кореја. Дали имаш слики направено од спомениците целосно? Например, некои работи не смееш да сликаш. Да. Банкнота не смееш да пренесеш Знам на дека не можеш државата, да- што те е апсат. Да, па тоа го знам. Тоа Зашто тоа ми тие е, значи, се тоа е тен тешко да се комунизам, извади многу се- банкнота од таму. Да. Викам, како ја најдеш, како? Викам, не знам, ја одев преку некој другар, преку еден пријател, тој пријател преку друг пријател, така ја најдовме, вика. Добро. Викам, а браво, лал ти вера, викам, сега викам, дали се викам оригинал, викам сега, како да познаеме, викам, како 100% вика оригиналите се, вика провери си кај сакаш. Отидов ги свртав сите менувачници, викаме, немаме таков апарат да мериме, Да, нели? за тоа. за да видат дали за оригинал. Северна Корејска. Немаме, викам, како да измери. Добра, јавувај се на место, прашај. Дали има тоа на банкнотата? Има, вика оригинал. Ај викам, чекај на интернет, знаеш, прават компарации на YouTube. Чекај да проверам таму, вистинска ви изгледа, викам. И си ја рачунам као правата банкнота. Добро, колку те Прашав на кошта? неколку места. Колку те кошташе, бра? 25 евра. 2 банкноти. Едната 5, другата 50. Па добро, не. Да. Не, е ја мислев ќе многу, ми да, кажеш да. некоја сума. И јас се таму, мислев да не ми викам, каже овој 200 евра, викам, што ќе биде Да, тоа. да. Имаш и некои други така потешко. Например, Босна едва ја најдов. А преку една држава сме Босна. Како бе Босна едва ја. Едва ја најдов. Едва. Тебе човек. А би преку една некаја држава Босна? сме, да. Не е така, ќе речеш ајде, ја знаеш што пре? Што мислев? Ако не ја најдев, значи за скоро време, ќе отиде со коло таму се земам. Само за тоа ќе одам да се земам банкнота и да се вратам. Викам, како може никој да нема таму да ми донесе некој од Босна туристи? И Викам, не сум нема бил ли ја тоа. во Босна. А ја спомнавме Босна и пред Конвертибилна марка има тоа туристичка. босанска, да. Интересна е, викам. И дојде еден човек ми ја дане, викам, фала ти, викам, за ова, викам, Славке, славам вечер. Браво, секој час што да ти кажеш. Да. Сам ми пуштиш после кога ја појдеш дома слика од севернокорејската. Северокорејска добавесна. Да. Да, тајна е интересна. И некој ќе Оште. дојде албумот, вика, кај ти е таа Северна Кореја, ома барата. Викам, чекај, видих прво другиве, па дојде да таа. Добро ствари кога ја размислиш, секоја банкнота сегде, значи во сите држави си има некоја своја прича, некоја посебна приказна. да. Кај нас дури денарите имаат приказна, го имаш тука Камени мост, имаш Вардар, го имаш, нели? Така, да. Така да Секој предпоставам дека- банкнота си има своја убавина. Секој е поубава на свој начин. Некој Да, има, да. например, стајано председателе, некој научници, некој писатели има стајано, некој има животни, Мгм. некој овоше за такви работи, некој Ние има го со имаме мојот рисот начин. на- Ние рисот го имаме, Да. шарпанецот го имаме. Што имавме, пастрмката охридска имаме. Стрмката. Да, на кец. Не, на кецот беше рисот, на пастрмката беше на На двојка. двојка. На на 2 двојка. денари беше пастрмката, да. Немам ситни пари се у мене. Ништо ќе ќе биде. Имам интересни има и од другиве држави, интересни работи на банкноти. Да се вратиме на туризмот малце, кој го видам тој дел по селава што се ваму, Западна Македонија. Исто го многу слабо го знам, можеби треба да се наслушам малце натаму. Меѓутоа дефинитивно има многу места дури од ваму што не сум бил. А сакам да одам. Знаеш, што е тоа што мислам дека ги одбива туристите од Македонија? Не ја сваќа се погрешно, ти си туристички водич. Меѓутоа се сведува на пари. Прво, немаме, не знам усвари дали сме скапи. Веројатно не сме скапи. Не, и за домашните не сме скапи толку, а за Не сме, да. странците не зборам. Да, не сме. Океј, значи парите не се проблем. Патиштата ги спомнат, да речеме патиштата се проблем. Друго, туристички водичи.
Колку квалификувани туристички водичи имаме ние? Па имаме, но недоволно. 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 Ја лично знам неколку што си отишле да работат на брод или устранство. Четврто, немаме море. Немаме море, ама имаме планини. Имаме многу работи, ама тука не се инвестира ич. Кој да ги работи? Прво државата треба да инвестира, институциите, општините. Нема- Многу работи. Усари, не, Во многу најголемиот работи. проблем е што немаме стратегија. Да, и тоа е дополнително. Да. Кој има стратегија, еден тритипна работа, еден начин на функционирање, после све оди полесно. Да, Че да, да. Босна не притицала, што правиме мовец. Босна и уште ќе не притисува, значи уште повеќе ќе има туристи од нас. Ала не ке А можеме ние. Можеме и со неа се носиме, можеме и со Албанија, можеме и со Бугарија. Добро, и со Албанија и многу Бугарија земји. имаат море и таму нема, мислам, има туристи кои што одат едноставно на плажите текно и тоа е Во веќе Албанија моментално ти е у топ 3 најбрзо растечки земји во туризмот во Европа. Да, знам. Не Албанија. знам дека е топ 3, ама знаев дека е Да, да. горе на листата. Молдавија. Молдавија до пред 2-3 години значеше за Молдавија брат мафија. држава, гледај, држава со најслаб туризам во Европа. Моментално е сега четврта или пета најбрзо растечка држава во туризмот. Што има Молдавија. таму? Кишинјев, Има Тираспол. ама има стратегија, така. Знаат како да го искористат туризмот. Кај нас нема. Една Тоа, Молдавија брат, сака не Па престигне. добро брат, соберете се туристички водичи ово на нешто, некоја стратегија, некој барање до влада, до И мадова, имав и сум разговарал и со туристички водичи, ама не знам, и они некако како да не се расположени, дали дека и државата дига раце од туризмот. Не, Може и веројатно. они затоа не се надеваат знаеш, на нешто повеќе од државата. И дигнале раце и тие, иначе сум разговарал со неколку туристички водичи, викам ајде да направиме нешто, барем за Скопје да почнеме, како главен град нали најголем, нешто тука да се почне. Ама некако викаат не знам дали ќе успее, не знам ово она. И затоа ништо не се направило. Иначе можеме знаеш што да направиме. Прво од Тај не- Скопје да се почне. Охрид знаеш дека има повеќе средни туристички места од Скопје. Да ги направиме, да ги најдеме овие тајневе тунели под улица Македонија. Ако не се затрупани во земјотресот. Например има у Кој Босна, знае. ете, што викаш Босна зошто е атрактивна. Има у Тоа Босна, пирамидите вајде поимане. има пирамиди, ама имаш и подземни тунели. Има од Тито станат, има и у Србија, има и у Босна. И тука И тие вика се дека интересни имаме, да- ние ги криеме вајде. Ние имаме овие засолништа што се скривници од кале. Тие на пример може да бидат туристичка атракција. Нешто се направи со Че таму лифт. не одедува едно време печурки? Може да се слушна. Тоа Секој нешто одгледува дека Јако што знам дека печурки гледува под калева му скривниците. можда не. Имаше не некои сум слушнал фирми, за тоа. да, нели Да. има печурки што растат на темно влажно место, Да, да, така да, нема да, поидеално место у Скопје од скривниците под кале. Можна, Да. можна. Брато, се мора бизнис да се направи. Само од туризмот не може бизнис да се направи, очигледно. Кажи ми, кој е најдоброто место што си бил у свет? У светот па не сум прошел толку многу надвор. Сум бил, што знам, Романија ми е интересна, затоа што има замоци многу такви работи, некои Добро, Дракула. Дракула што спаја под мрачен туризам. Да, да, Да. Например, гледа се, мрачен туризам многу сакаат странците. Кај нас тоа ќе му кажеш и одма ќе ти спомне собрание, Како влада. мрачен туризам. Тие ти се места кои што у минатото биле например од војни, од нешто се дешавало, по непријатни случаи. Више сили. Де е така нешто, да. Например, тоа е многу популарно. Ма види, Немаш. имаме ние интересни причи во Да. држава. Е, например, Романија има Усари, такви. Како продаваш најдобро? Најдобро се продава преку добра приказна. Ние имаме добри приказни, Секако, ама да. немаме продавачи. Да. тоа е тоа. Па гледај се за да го заинтересираш некој да го посети местото, ти мора да му продаш приказна. Да. Така. Има едни камења во Штипско. Има едни камења потекнуваат од камено доба или неолитот, така нешто. Многу стари се камењата и седат на покрај патот. И никој не ги гледа. И за тие има легенда интересна, значи. Кој ќе кажеш и легендата, кој ќе кажеш од кога потекнува, тие саме по себе туристичка атракција ќе бидат. Каже легендата. Има Костоперска карпа тука, кај Кучково. Кој кај Кучково е сега баш сега тоа моментално е многу популарно.
што баш постира за него. Тоа ти е карпа. Ама интересна е местоположба. Под него се наоѓа извор со лековита вода за очи, за очобол. И на тоа е карпа. Ама карпата е околу неа се е со бујна вегетација и само таа се издига и кога поминуваш од патот над неа и се гледа интересно. И сега таа карпа е интересна заради легендата. Тоа што привлекува ти е легендата. Значи има приказ на некој, значи да те привлече. Значи ти вака како карпа. Прво кажи некоја легенда се, ајде ме закопка. Еве ги те кажам на Костоперска. Си имало си имало девојки. Околу девојачки камен, извиди, Костоперска карпа е у Куманово. Ги помешав маца. Значи девојачки камен. И си имало девојки и играле оро околу карпата. И се имало некои самовили со девојките заедно. Прича мора да има самоил. Да. И сега од девојките имало една најубава што е била. И самовилите, знаеш, почеле да љубоморат зошто најубава поубава од мене, најубава од мене и да ја направи нешто лошо. Знаеш, да биде она најубава. И самовилата предизвикала ветар. И толку силен ветар, најубавата девојка ја бутнала у карпата, и ја повредила и после загинала таа девојка. И поради тоа се нарекува карпата девојачки камен. Например, на странците ги интересираат овие легенди. Кај нас нема толку многу заинтересираност. Да му кажеш, например, на некој од Америка, некој од Русија, он ќе каже, вау. Легендата, он го привлекува таа легенда. Еве, например, како ги привлекува во Англија Стоунхендж. Да. Има некој докажало што се направени така? Не. Или пирамидите у Гиза. Пирамидите у Гиза стигна до воземјани, да ги местеле, така? Или например тие камењата што се во Англичани, и Англичани гледа продаваат приказно дека во земја ги направили, знаеш колку туристи има. Едно во топ 5 посетени места у цела Англија тие тоа. Да направиме некој. Од што? Од приказна. Од приказна направило дека така ги поставиле вознемјаните. А нашите приказни се стари пред кој знае колку време. Нашите уште постари приказни. И никому ништо. Само нека користиме. Па да. Кажи ми некоја анегдота од твоја безбројни патувања. Анегдота да ти кажам. Имам и неколку пати сум изгубил, неколку пати невреме ме фатило. Што да ти кажам? Невреме сега ме фати, скоро бевме во еден водопад до Крива Паланка, Станечки. И се одиме горе до Калин камен, има едно езеро вештачко, многу убаво е. Ти препорачувам го посетиш ако не си го посетил. Не сум бил таму. Многу убаво. Ако си по планините, идеално место за тебе. Да, сум пешачам по планини. Ама најчесто вам овој дел што ти го спомнав. Треба маци од друга страна да фатиш маци. Да рашараш од Македонија неколку места да стане поубаво. И има пред Калин камен патека за водопади. Станечки водопади. И си пишува на патеката Станечки. И сега тоа се две патеки. Едното е од целото станци, другото е од оваа до згоре. И викаме, ај чим сме тука, ќе појдеме во таа патека, ќе одиме до кај стигнеме, ќе стигнеме до водопадот. И сега прво се информирав што како е, дека две патеки има, значи дека се оди по Букова шума. Така интересна е малце морбидна патеката, ама се тера. Интересна и морбидна, добро. Да, се за кого како. И си одам по патеката и кога почна да грме, кога почна да врне, а стигнав негде околу 70% од патеката. И не се качи. Не се симнуваш. Од оваа патека се симнуваш, во водопадот нели доле. И сега одам кога почна да врне, кога почна да грме, викам се што ќе правиме? Бегај назад. Назад бегај, тоа кал доле, не можеш да газиш. Што ќе правиме? Едва до колата си стигнав, значи со тешки маки врне, грми, жива вода, да. И се стигнав до колата и викам ќе го посетам пак, значи, ова ми е предизвик. Мора да го посетам водопадот, ама ќе одам од друга страна. Што се викаш, си стигнал до таму. Сум стигнал и сега викам ќе одам од водопадот, ама од друга страна ќе одам. И така направив, значи, отидов од друга страна, собрав едно 10-12 души бевме, повеќе екипа се собравме, од таму од Крива Паланка дојде едни луѓе, а и тие чудо него не знаеле водопадот. И заедно бевме да откриваме. И стигнавме околу колку па часовме, 45 минути 50. Стигнавме преубав водопад и тој. А кај си се изгубил? Па на многу места, например. У села си имам губено. Ама не, сум се изгубил, не сум паничал, знаеш, готово крај на светот. Сум се изгубил, ќе умрам, ку знаеш што ќе правам. Не е до толку да ме не паничаме до толку, сум се изгубил, ќе наоѓам пат.
Брат, однесеме негде под Ридојна да те оставиме. Да. Пак ќе се снајдам. Усвари, Ќе добро, се кај нас кај да да, трнеш и да, ќе... да. Имам добра ориентација така да. Па и кај да трнеш, што ќе најдеш некој човек, ќе прашаш најдеш кај е, некој, да. Ако не најдеш некој пат ќе има сигурно негде. И у Ќе планина излезеш си негде. право само терен, Да, ќе излезеш да, на некој да, пат. Да. По мала е земја, така да кај ќе се изгубиш. И јас имам изгубено на планини. Тоа види, тоа не беше- е срамота и да се изгубиш и јас и у село сум се губил, у градој сум се губил. Не е срамота, тоа ти е дел од авантурата. Па Тоа е да, интересно тоа ти е е, поинтересно. Интересно ти е тоа, например. Само да не те стемни кога си негде, брат, така. Тоа да. Тоа е. Да. После, значи ти дефинитивно си и авантурист и туристички водич и сликар, може да, ма не, или сликар, па да. Сликар се тие што цртат на платно, јас сум фотограф. Ти си фотограф. Да, си, фотограф, ама не сум на професионален. Добро, Од сега, љубов што се нема. сликам, што си правам, немам фотоапарат, значи се со телефон иде. А многу мислам дека со апарат сликам. Преска го прашувам што апарат користиш, ми вика не користам апарат, со телефонот вика сликам. Да. А многу мислам, значи кога ги правам убаво сликите, фотографиите тоест, и сите ми кажат дека со што ги правиш вика. Со апарат некој со каков вика со дрон викам, не викам со телефон. Еј, дрон е добра работа да земеш. Да, од желба ми одамна. Имаш да. какви видеа можеш да правиш со дрон, слики, видео. Да, тоа веќе е друга димензија. Извини, значи. фотографии видеа. Фотографии, да. Спасени се ближе крајот, веќе сме сати 15-20 За минути. помило место. Да, Може нема интересен, да интересен приметиш муавет, да. Па тој ти така кажа да. уште прво Има уште постојано. закажување, ама ќе Има тераме уште- до вечера. Ништо, чекај Ќе ти дојде за време за јадење и за спиење. второ полувреме кога ќе извадиш Да, втората книга. Втората книга, да. Да. Ексклузивно може и ке тебе да направиме. Кого чекаш? Ја очекував до сега да направам, ама многу врски имав и ништо не направив. Па Требаше до сега, ама знаеш, ќе отидеш до едно Знаеш како место, ги па ќе кажат, отидеш без некој друг брзање, да брат, излезе. без Да, брзање, да. полека да биде. Тоа е тоа. Без брзање е правам и за да излезе поубаво, интересно. Ај за крај една порака за сите што не гледаат нешто околу туризмот и нашите места, како да ги убедиме луѓето да шетат повеќе Македонија. Зашто има што да видат. Па треба значи повеќе да се патува низ Македонија, да се истражуваат нови места, да се промовираат за тие места. Например, одете во Галечник, сега тоа место да го сликаат треба да го видат некој, да го стават на интернет. Треба да се промовира, значи самите не само ние како туристички водичи, значи треба и самите граѓани, зборам за цела Македонија да бидат туристички водичи. Самите треба, значи треба да си ги промовираме местата, значи било кое место, дали се у Делчево, дали се у Гевгелија, дали се у Струмица, значи све може да се слика, значи све интересно да се види. Само треба поголема промоција. Треба ете да кажем и државата повеќе да се организира од тоа, стратегија некаква да има, што сега никаква стратегија нема, ништо не скоро ништо не се инвестира. Ја тие патеки до водопади не ги ни сметам за нешто инвестирање. Треба повеќе да се потруди. Поиш од локалните заедници. Да, и од општините, самите општини, значи. Да. Треба и потик некако да му дадат на народот да за да може да се инвестира, да прави нешто, значи. Со многу работи може да се направат. Само треба мотивација, добра волја. И работа. Многу работа, да. Можеме да биде Македонија у топ, да не претерам, топ 4-5 на Балканот. Само значи треба добро менаџирање, стратегија добра да се има и голема волја. Ништо, се надам дека следен пат кога ќе доеш со втората книга, ќе имаме малце напредок на полето туризам. Така е, да, се надеваме. Фала што беше гостин, а вие почитувани, ви благодарам што не следевте и очекувајте за брзо време нов серијал, односно нова епизода од уште еден подкаст. Чао! Супер беше. Thank you very much. Че да видиме. Сега се го допиме, фати грлото.